Кој е најуспешниот градоначалник на Скопје до сега? Нормално, Коце Трајановски. Таков до сега немало. Па видите што направи од градот. Многу човекот е ентузијазам, уште се води со една идеја да све што му смета да направи ново. И тоа го прави подолг период и треба таков градоначалник. Коце Трајановски. Па зашто? Види што изгради, гледај. Се гледа, нема што. Добар е Коце. Па до сега, еве, овој сега многу направи Коце Трајановски. Направи Пенов почна, ама ова е многу повише што. А на Скопје уште многу му треба такви градоначалници со таква визија. Он најавува многу убави работи тамо. Подземја нешто, па трамвај, па, нели, ако гледаме други градови, многу назад сме ние. Па има повеќе успешни, Ристо Пенов, Коце, ова, Боцевски и тие така. Овој сегашниот. Па погледнете и сами. Не треба јас да ви кажам. Тотално овој. Најдобар до сега Скопје што го има. Ја имам 50 и нешто години, така да најмалку 40 години најдобар овој. Па, мислам, Коце. Коце Трајановски. Да. Па, не ми се свиѓа ни еден, немаат никаков. Треба талентот да има за градоначалник да бидува. Али сепак Пенов беше поубав. Овој што е сега. Друг до сега немаше. Едино малце Пенов, ама слабо.